Добро вечер, фолк ексклузив. Јас и мојата екипа се наоѓаме пред студиото City Sound на господинот Љупчо Соколовски Бубе. Тука внатре се наоѓа Далибор Јошиќ. Моментално снима песна. Ајде да упаднеме. Добро вечер. Добро вечер. Како сте? Супер, како сте вие? Добри сме, што се случува? Ништо, снимаме нова песна на Далибор Јошиќ. Вие сте продуцент? Да, јас сум продуцентот, Љупчо Соколовски. Јас сум Криси, фолк ексклузив. Па, како е, слуша, послушен ли е? Како не, Далибор е многу послушен. Пред се квалитетен пејач и така да лесно е со него да се работи и да се продуцира и да се снимат песни. До кај сме со песнава? Снимивте ли веќе прв глас? Па, првиот глас више снимен, мада да, тука сме точно 45 минути, може до 50 минути, така да брзо оди снимањето. Тоа се работи за еден млад, талентиран, пред се добар вокал, како Далибор. Ајде се да упаднеме малку кај Далибор. Да не го изненадите само. Биди до мене, душо моја душице, душо моја и срце. Време мине, мадро слудо, ќе ми помине. Душо моја душице, душо моја и срце. Оган гори, гори во мене. Само за тебе. Време лечи се, а ја зрела без љубов, не се живе. Песна пеам од срце, само за тебе. Врати ми се душице, биди до мене. Душо моја душице, душо моја и срце. Време мине, младност лудо, ќе ми помине. Душо моја душице. Ало, леј, ме зненадиш не премногу. Добар си? Супер, супер, супер. Како иде песничата? Ете, работиме, работиме напорно. Припремаме полека албум. Така? Е, душица веќе ја спремаме. Душица? Душица. Писната се вика душица? Па, кој е добра, душица? Се, многу ми не прашаат душица, кој е душица, бидејќи јас сум комплетен автор на оваа песна. Душица не е посветена, но може и некоја душица се пронајде. Јас би ја посветил оваа песна за мојот син. За синчето? Да. Права душица, да. Добро. Кажете ми кога ќе излезе во етер оваа песна? Ете промоцијата на албумот и официјално. Можам да најавам дека ќе биде на 17 ноември во ресторанот 2 Елена. Таму ќе бидете вие први, нели нормално поканети. И се спрема спот во меѓувреме за истата душица. Така да ќе бидете дел од целата атмосфера, нели? Значи ние први ќе дознаеме што ќе се случува со албумот, со песната и со спотот. Така, три во едно, ќе се надевам дека со сите напори ќе завршиме на време како би покажал на јавноста дека имаме добар проект и на 17-ти ќе поминеме, се надевам како што треба. Продуцентот ми кажа дека сте веќе 45 минути тука и веќе сниман првиот глас. Па, знаеш како велат, некои колегите велат што побрзо снимам, тоа сум подобар. За мене тоа нема никакво значење. Јас како што знам 45 минути релативно бргу да, па, да добро, се сними прв глас. Бргу, да, но ете, мене не ми е битно времето, тука ми е колегата Бубе, кој знае секојаш да ми истрпи, да ми истрае, затоа што јас сум таков до танчина, сакам да видат работите. Ке може ли малку да го запеете рефринчето за мене? Избудносно за нашите гледачи. Душо моја душице, душо моја и срце, време мине, младост лудо, ке ни помине. Душо моја душице, душо моја и срце, оган гори, гори во мене, само за тебе. Ова
ова е од тато за синчето.